да го заокружиме, јас очекувам со ова за мене да биде затворено. Значи, за мене темата, како што ви кажав, е затворена. Така што за мене оваа тема е затворена. Не одлучуваш ти кога некоја тема у јавноста ќе прекине. Тој ексклузивитет го немаш. Таков ексклузивитет имаат само диктатури и авторитарни држави. Вие пробувате да бидете авторитарна влада и да воведете диктатура, но мислам дека има доволно критична мисла у држава да не ви го дозволи тоа да го направите. Значи, да расчистиме, ти го немаш правото да кажеш која некоја тема се отвара и се затвара. Тоа што некои финансирани од Отворено општество, Сорос и УСАИД новинари, така наречени, кои што се шифтаат зависно од тоа кој е влада, ќе напишат текст „Гордана го забетонира, ја забетонира“, дрн, дрн, дрнјариња, не значи дека тоа стварно се случило. Тоа е само за ти да прочиташ и да си пораат. Ама не е така, ти не диктираш кога некоја тема се отвара и се затвара. Второ, на жена која што, како што самата кажа, ете, заради причини приватни, лични, како што кажа и самата, дека само таа и судбината знаат зошто нема деца, да ѝ кажеш „ти немаш право да збориш затоа што немаш деца“, тоа не е намера некого да пофалиш. Ти можеш да се правдаш пред сама себе дека си немала намера да ја навредиш, напротив, ти си имала намера да ја навредиш, да ѝ фрлиш солна рана и да ја избламираш пред цела јавност. Со што сама се избламира, сама себе си се навреди и само покажа дека ти си на едно многу ниско интелектуално ниво.